Собраните средства од хуманитарната акција која Општинската организација на Црвениот крст во соработка со Општина Кочани и невладината организација Благородна мисија ја спроведува минатата недела, утре ќе бидат однесени во Скопје и Тетово. На пунктот за донации кој беше поставен на градскиот плоштад, граѓаните и правните субјекти од Кочани ги доставуваа своите донации во парични или материјални средства. За време на акцијата, која траеше четири дена, од понеделник до четврток, собрани се 20.000 денари, кои веќе се префрлени на Фондот за солидарност на Црвен крст на Република Македонија. Собрана е и материјална помош во вид на храна, која вклучува 952 парчиња конзервирана храна и 20 килограми разни прехрамбени продукти. Потоа нова облека, вода во количина од 4854 литри и 40 килограми средства за дезинфекција и хигиена. Материјалната помош утре ќе биде доставена во Црвениот крст во Скопје, од каде ќе биде распределена согласно потребите во поплавените подрачја и меѓу погоденото население. Собраната акција помина успешно. Секогаш кога имаме вакви моменти на природни катастрофи, морам да кажам дека луѓето на некој начин се сплотуваат и се солидаризираат и секој сака да помогне во рамките на своите капацитети, така што всушност нашата активност беше поддржана од страна на граѓаните и правните субјекти кои секако донираа во пари и материјална помош. Собраната помош, зборуваме за материјална помош, ќе биде дистрибуирана до магацините на Црвениот крст на Република Македонија, а таму ќе биде дистрибуирана на погодените семејства од поплавите. Телефонскиот број за донации 143 400 продолжува да функционира за сите оператори, исто како и сметката на Фондот за солидарност. Сакам да напоменам дека планирано е сметките да бидат отворени 15 дена од првичниот ден на отварање на сметката, тоа е 7 август, а дополнително ако постои заинтересираност од страна на правните субјекти и граѓаните за донирање на парични средства, рокот ќе биде продолжен. Организаторите на хуманитарната акција која се спроведе минатата недела изразија голема благодарност до сите граѓани и правни субјекти кои ја искажаа својата хуманост и солидарност за настраданите во Скопје и Тетово.